Народна медицина. Вилино сито. Растението го добило името по Карло Велики, кој барал лек против чумата. Тој сонувал ангел кој му рекол да фрли стрела на небото и да види во кое растение ќе удри стрелата. Ова растение му донело олеснување од чумата. Стрелата удрила токму во вилиното сито, а корените на растението биле поделени меѓу населението пошто чумата се намалила. Ботските, пинати лобни листови растат во базална розета, приближно 20 см во пречник. Цветовите имаат големина до 10 см. Се цветови со сребрено-бели делови околу центарот. Цветовите на дискот се цевчести и жолто-кафени во боја. За да се заштити поленот, главата се затворена влажно време. Феномен со кој народот го предвидувал предстојниот дожд. Времето на цветање е помеѓу август и септември. Ризомот е добро развиен, вретенест и вертикално поставен. Растението предпочита варовити почви и суви пасишта во средини од долини до надморска височина од 2800 метри. Резимот содржи голем број етерични масла, особено антибактерискиот карлина оксид. Коренот порано се користел во хербалната медицина како диуретик и лек за настинки. Додека е млад, пупката со цуд може да се готви и јаде на сличен начин како артичока, поради што го добил прекарот ловџиски леп. Понекогаш се култивира како карпесто растение или се суши и закачува како украс на куќите. Во народната медицина се користи како диуретик, диафоретик, спазмолитик, холагок, седатив и како тоник. Делува против микроби, габи, па се употребува надворешно за лечење рани. Најчесто се употребува за болести на урогениталниот тракт и кај грчеви во дигестивниот тракт. Во баскиската култура традиционално се користел како символ на среќата, фиксиран на предната врата од куќата и бил даден од божицата Мари.